сигурно да спиете на вашата перница, јорган и прекривач додека патувате по Велика Британија. Се што е потребно е да ја посетите компанијата Comfy Angel. Екипа А повелете на сцената, екипа Б исто така повелете на сцената. И сега тука ќе апликирам на сцената представничката од Comfy Angel, госпогица Ирена Јакимовска. Ајде да видиме како тимовите А и Б се снајдоа во проектот за убаво спијање. Добро вечер. Повелам. Госпогица Јакимовска, Ирена, драго ми е. Повелете седнете и убаво со внимание посведете ги двата проекти. Тим А, дали сте подготвени? Да, повелете. Заедно инспириран од задачата. Редизајн на амбалажата и етикетата на делот производите на Comfy Angel под брендот Сомнија, наменет особено за германскиот пазар. Низ онлайн прашалник составен на германски јазик и анализирајќи германската културолошка матрица, откривме дека на прво место германците го вреднуваат. Долгогодишното присуство на брендот на пазарот, квалитетот на продуктот, магнетот наречен дизајн на амбалажа е третиот репер и дури на крај е цената. Покрај присуството на звучните е Теско, Интершпар и уште 23 понудувачи на постелнини во германските мегамаркети, Сомнија има можност за освојување на пазарот, особено ако се осврнеме кон битовиот идентитет, портокаловата боја, некои идови еротски мечти. Забележувате дека при редизајнот на Duvet Budget, Duvet Standard, Duvet Luxury, особено водевме сметка на привлечноста на амбалажата, мултифункционалноста на истата како ранец, торбичка за моливи, несесер за нацит, со што долобуваме и одложен рекламен ефект по распакувањето. Почитувајќи ја максимата да се биде особено рентабилен, но и успешен во стилот на настанот со кој Comfy Angel го донесе Гинис повторно во Република Македонија и печатениот каталог е двостран, со форма на оригами, кој подсетува на логото на Ауди, иако се става в чеп, нуди огромен увид во понудата. Употребувајќи ја глаголицата како патриотски символ, погледнете ја оваа игра на зборови и порака. И шлафе мит альтаглих оптимизмус, но Сомнија, која на македонски би звучала. Ја спијам со секојдневна оптимистичка нова Сомнија. Е слоганот со кој се водеше Тимот А низ овој интересен проект. Оптимизм со Сомнија е мотивот, а пораката е јасна. Повеќе мирен сон за уште поголем успех на четвртата поред светска економија. Со класичниот QR код на етикетата, во кој се имплементирани латентно оформените амбалажи, во формите на логоата на познатите германски автомобилски гиганти и специфичноста на Гутенберговата глаголица, ве носиме во волшебната веб страна, која со боите на Германија низ музички фон на познатите германски композитори го доближува светот на соништата на Сомнија, која е предуслов за здрава нација. Ја нарековме «Ке спиеш ли со мене?», но без намера да навлегуваме во субјективните толкувања на насловот на секој коментент. Свести дека секогаш може да постојат и сомнежи во квалитетот на полнежот на постелнината, кои може да го спречат импактот на пазарот, во ерата на крос-медијата создадовме поинаков ренген увид во длабочината на производите. Со оваа картичка, која е во исто време и екстерна етикета, купувачот има 3D увид во длабочината на продуктот со опис на квалитетот, само со неизино поставување пред камерата на својот лаптоп или друг очитувач. Таа истовремено и визит картичка и максимален рекламен контент Augmentative Reality. Почитувајќи ги навиките на германскиот потрошувач, предлагаме алтернативни настани на Пивофест, кои наместо влечење со јажа имаат тепачка со перници. Подарок со секоја пета крила и мињата на перниците на Сомнија како Хелга, Хајди, Бруно.
Бројот 16 го ставивме заради бројот на покрајини во Германија. Предлагаме наградни игри за секој 16-ти купувач во маркет. Сугерираме интерактивен маркетиншки пристап со герила маркетинг и соработка со фирми во Германија, како исклучување на дипломатското представништво на Република Македонија во културни настани, за чија успешност и организација ќе стои името на Сомнија. И бидејќи ни оставиаат Libitum најштетливо за едномесечна интензивна вака концепирана кампања за влез на германскиот пазар, во соработка со македонската диаспора, проектиравме финансиска конструкција од 30.000 евра. Работевме германски. Имавме краток, но мирен сон. Ние, токму низ овој проект, дознаваме дека е најбитно. Не е со кого легнуваме, туку со кого се будиме наутро. Купувајќи постелнина од Сомнија, за истата цена, купуваме и здрав сон, и успешен ден. Ви благодариме на вниманието. Почитувани присутни, добра вечер. Јас сум Мартина Киселичка и во следните неколку минути ќе ви ја презентирам и прикажам задачата која што изработи Тимот Б. Искрено кажано, овие неколку месеци бредот Сомнија ни предизвика инсомнија, но ние тогудно време го искористивме да го истражиме европскиот пазар, да анализираме и да дадеме своји идеи и креации за да одговориме на поставената задача на Конфи Ангел. Со оваа презентација ќе ви покажам само мал дел од она што го сработивме, а останатото ќе може да го погледнете во материјалите кои што се целосно изработени на англиски јазик. Во нив има детални информации за анализа на индустријата, европските конкуренти и водечките маркетинг из Европа, каде што се продаваат пирници, јоргани и матрас протектори. Покрај основните истражувања кои ги направивме, дојдовме до идеја за креирање на нови производи. При тоа ги имавме во предвид силните страни на Конфи Ангел, нивните производни капацитети и можностите кои треба да се искористат во иднина при позиционирањето на брендот Сомнија во Европа. Потрошувачите се тие за кои го вложивме целиот наш труд. При тоа, постојано ги следевме барањата и вкусовите на потрошувачите за да соодветно одговориме на нив. Работевме тимски и многу внимателно одбравме слогани кои го опишуваат и доловуваат квалитетот и намената на самиот производ. Една од задачите беше да креираме нови пакувања на производите, а ние тоа го направивме, имајќи на ум тие пакувања да се користат и по купувањето. Односно, креиравме најразлични торбички кои понатаму ќе се користат, како торби за лаптоп, потоа таблет, несесер, вакуум кеси, куфирчиња и слично. Сето тоа со цел да се зголеми вредноста на брендот Сомнија и она што таа го нуди за потрошувачот. Од истражувањата кои ги направивме и насоките кои ни ги дадоа нашите колеги од економскиот факултет, покрај новите дизајни за производите, направивме и каталог. Па е да видиме на кој начин тоа го направивме. Избравме соодветен простор и локација за фотографирање на производите на брендот Сомнија и направивме галерија со над 1500 фотографии. На нив се прикажуваат производите на брендот Сомнија во една амбиентална фотографија на која со цел да се воочи и прикаже удобноста на самиот производ користевме модели. Производите со ново креираните опаковки ги рангиравме на три нивоа. Буџет, стандард и лакшер. Пирници, јоргани и матрас протектори. Покрај основните производи направивме опаковки за Memory Foam Pillow, Memory Foam Shell Pillow, Snorban Pillow, Air Fresh Pillow и Sound Asleep Pillow. Од фотографиите кои ги направивме, одбравме фотографии кои што ќе го покажуваат производот во реална ситуација и од нив ги креиравме етикетите за секојот производител. За каталогот решивме да употребиме наслов на фотографија која што ќе влева позитивна енергија во секој кој што ќе го разгледува каталогот. Кога ќе го отвориме, од нашата лева страна, покрај самите податоци за самиот производ, се наоѓа производот во две варианти, отпакуван и спакуван во ново дизајнираните опаковки. Додека, од нашата десна страна, е прикажан производот во една амбиентална фотографија на која со цел да се прикажи во очи удобноста, исто така и вербално изразено преку слоганите кои што се направени за секој производ поединачно. На крај,
Дозволете ми да се заблагодарам на хотел Стоунбридж, Сомнија, Конфи Ангел, продавниците Dreams и FON Универзитет, бидејќи ни ги обезбедија потребните ресурси за успешно да ја реализираме нашата задача. Ви благодарам. Оригиналност и креативност на дело. Честито ми на тимо Таи на тимо ДБ. Ја никогаш не работам со седење, така да... Добро. Ајде, прошетајте се. Секогаш сум таму каде што е мој тим. Така да, очигледно. Тоа сте вие. Не мора да значи дека тимот А нема да биде подеднакво вредновен како и тимот Б, пошто дефинитивно Конфи Ангел ќе излече од вас некој позитивни информации. Оно што на кратко сакам да произнесам денеска е дека некогаш Кенеди, ваде инспириран од Мерлинка, кажал дека единствена причина да се одржи говор ако можете да го промените светот. Јас, нажалост, не можам. Али оно што ќе го кажам денеска има две последователни позитивни причини. Едната е дека сите студенти денеска овдека на презентацијата ми потврдија, уште еднаш мене лично, дека мојата интуиција некогаш која ме натера да станам официјално студент на FON не ме излага, значи повторно бев добра во мојата интуиција. Дека ова е еден од најдобрите универзитети во Македонија. Она што денеска го покажа студентите со сите нивни презентации, голем респект и чест пред се спрема професорите на Универзитет FON, студентите, директорот на FON и председателот на Универзитетот FON. Втората добра причина за говор е ке упатам до мојот тим, на кој што сакам да му кажам нешто, колку сме маленки пред овие студенти, сите ние заедно, значи фактот што некој олку објективно го проучил нашиот производ и покрај тоа што не е дел од него, укажува колку сме маленки и колку малце знаеме. Океј, еве ви предизвик за да учим уште повеќе. И благодарам уште еднаш. Позади сцената. А сега продолжуваме понатаму со еден сладок проект. Сакате ли вашиот пат да ви биде исполнет со чоколади, чоколадни десерти, бомбони, вафли?